Види, душо, ние мора да земеме кредит. Ти реков, кредит нема шанси. Нема шанси, ја од еден таков се разведов. Види, ја знам дека ти имаш уплав од кредити, ама жими се, најмилушо овој пат да земе 10.000 евра и никад вишу живот. Лелеве, шо късмет ки има, бе, лелеве. Со еден таков се разодав 50.000 евра ме одрпа и си отиде. И на почеток ти реков, се, само кредит не. Се, а ти ми бараш 10.000 евра. Шо е ова, ја не разбирам. Види, вака да ти кажам. Ја знаеш дека бизнисов не ми тргна ко шо треба и дужам 10.000 евра на едни бандити. И они ми викаат, ако не им ги вратам за две недели, ќе ме обеселе на мадињата на Букефал. И ја мора да земе 10.000 евра, иначе ја се пакувам, сидам кај мама, а ти како знаеш. Аман со таа мајка ти, аман више. И сега шо? Сега мора да идеме кредит да земе. Ај до банка да тргнем, ај. Ај, срце си, ај. Ајде па ќе те частам, ке бабшиња постраме, ај. Ајде срцка, повели се. Пала, добар ден. Повелете, добар ден. Раскомотете се. Добар ден. Од некаде сте ми позната Валентина? Да. Зимавте вие некои 50.000 евра кредит кај нас? Да. Многу пати зимавте. Да. Те 5-10.000, па се видовме ние многу пати. Да. 4-5 години ве нема нешто? Е, нема, ама. И еме се пак. Ако, како може да ви помогнам? Пак исто, заинтересирана сум за кредит. Срцка, се извинувам, што ќе ме прекинам, морам до ВЦ за 3 минути се враќам. Валентина. Да. Ако добро ме држи сеќавањето, последниот пат кога го земавте кредит, рековте, ова е последен пат, веќе кредит во животот никогаш. Така ли беше? Точно така реков, ама ставане сум пред свршен чин, немам друга алтернатива, мора да земам. Му се закануваат, ова ми е сопруг, му се закануваат дека ќе губи. Ау. Да. Би по добро сега, чим се мора, се мора. Така е. Валентина, вие сте како наша во Македонија. ВМРО која беше на власт, СДСМ што викаш? Не задолжуваат ВМРОвците, милиарди се више во прашање. Ние кој ќе дојаме на власт, кредити нема. Ама сега слушаме за 6 месеци 600 милиони дека земаат. Мислам, не се разбирам ја во тие работи, ама така слушам. А за до година имале проекција за милиарда кредит да се задолжи. Да, добро, ама на сопругот му се закнувале, му викале, ќе ве обесиме за јајцата на Букефал. А, па чиме така мора да го спасите? Морам да го спасам, да. Колку кредит сакате? Скромни 10.000 евра. Нема проблем. Хипотека има? Имам, ќе го дадам станот под хипотека, викендицата, колата и јас со се партали. Нема потреба за толку ситен кредит, доволен е само станот, нема никаков добро проблем. Добро. Нема проблема, кредитот ќе го имате за 3 дена, ќе оставите документи. Добро. Лични податоци, сето тоа што треба. Грејс период нема. Враќање за 3 години, каматата е многу висока, 25%. 25%. Немам друга алтернатива јас. Што се нема, се нема. Така. Готова е работа? Готова е. Е, ајде, честито. Честито, нека не. Ајде. Нека ви е честито и многу ви благодарам. Бидејќи ние во банките живееме такви да како вас. Виде срцка, бе, ништо не болеше. Што ќе ти фали? Ај, стани се на кебапите нос. Поздрав, пријатно. Се ве имало, пријатно. Ајде, срцка.